Ако се нарекуваме македонци, тогаш признаваме дека сме грци. Ова е тезата на заменикот префект на Серес, Јоанис Мусиадис, говорејќи за локална телевизија за археолошкиот локалитет во Амфиполи, ја искористи можноста индиректно и уште еднаш да покаже дека за Грција не е само името проблем, туку и нашиот идентитет. Еан тихон, θέλουν να λέγονται Μακεδόνες, τουτές την Έλληνες, δεν έχουν παρά να αποδεχθούν ότι είναι Έλληνες, εμείς θα τους καλοδεχτούμε και ας έρθουν κοντά μας. Во изминатиот период во медиумите во Грција се појави спекулација дека македонски археолози им понудиле помош на грчките колеги во работата на археолошкиот локалитет Амфиполи. Без воопшто да ја провери веродостојноста на информацијата, заменикот префект со ироничен одговор. Ако се најде епиграф на словенски, ќе го пратиме на скопјаните. Περιμένουμε αγωνία και εδώ και εγώ να δω κυριλική γραφή στις επιγραφές που ενδεχόμενα θα υπάρχουν μέσα. Η γελιότητα πρέπει με χιούμορ να αντιμετωπίζεται, γι' αυτό τα λέω αυτά. Работата на археолозите продолжува. Се отстранети сите пречки, камени, плочи и земја, за да се стигне до влезот на гробницата, а јавноста е во исчекување да се стави крај на спекулациите, чиј е всушност гробот во близина на Серес. Археолошкиот локалитет Амфиполи и понатаму е топ тема во Грција. Меѓутоа, главното прашање што ја мачи не само јавноста, туку и новинарите, е дали гробницата била ограбена или не. Првичните информации од археолозите беа дека се е на свое место. Меѓутоа, како напредува нивната работа и како подлабоко влегуваат во гробницата, се поверојатно е дека таа е ограбена. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.